Александра Малевска и прашува дали е доволно да не се јаде леб и благо за да се ослабе. Се разбира дека не. Не е добрата исхрана, добриот изглед и тоа како ќе се чувствуваш, колку ќе бидеш здрав, не е во тоа што нема да го изедеш, Сандра, туку напротив е во тоа што ќе го изедеш. Храната не ти е непријател, храната е напротив тоа што ти дава гориво и избирајќи добри продукти, внесувајќи добра хранлива вредност во твојот ден, така ќе придонесеш во нездебелување. Многу е погрешна стратегијата да барате начин како да ослабнете, затоа што тоа е на многу краток рок. Ако бараш начин како да не се здебелиш, како да имаш доволно енергија и да одржуваш добро здравје, у тој случај си победник и ќе прифатиш дека на долг рок треба да воспоставиш едноставно добар начин на живот. Мојата филозофија е: појадок у првиот пола сат до сатот будење, имам оброци на 3-4 часа, пијам вода и сум активен, не знам колку и не знам колку, како да кажам, не е тоа некоја голема фреквенција, четири пати неделно вежбам, по 45 до 60 минути се задржувам и не е дека ги рушам моите лимити и давам нешто посебно максимум, али немам некои високи цели, но за еден добар изглед, добра енергија, тоа е сосема доволно. Ако ти треба точно, не знам, подобри насоки, поконкретни насоки за твојот ден, твоите цели, твојата моментална ситуација и историја, слободно обрати ми се назад.